Ајде за убаво и зарно, а Ирлија нека е новиот ден пред нас, драги гледачи. Ве поздравувам со тимот на Вкусот на традицијата и тимот од комплексот Етно село Тимчевски, каде што туку започнува новиот рецепт на денот. Нешто многу лесно, многу брзо, многу вкусно, а здраво. Овој рецепт го добивме од господјата Македонка, која што живее во Македонски Брод. Поздрав за неа, а и за сите вас, наши верни гледачи. Ми се допадна, тоа е значи кремасто пилешко со зеленчук. Нешто многу вкусно, превкусно значи. За овој рецепт да го направиме, ќе ни бидат потребни 2 пилешки големи стека. Од него можете да најадете буквално цела фамилија. И знаете зошто посебно ми се допадна? Затоа што, нели, кога правиме вакви стекови или пилешки гради, месото знае да биде суво, бело, затоа што не е масно. Меѓутоа, во комбинација со сите останати состојки, добивате екстра ручек или вечера за сите вас. Значи, 2 пилешки стека големи, а ако сте повеќе детно семејство, можете и 3 да ставите. 1 тиквичка ситно сечкана на коцки, може сосе лушпата. 1 кромит ситно сечкан. 1 цела китка магданос. 100 грама сланинка, малку да го намастиме, нели, мевцето. 2 чешниња лупче, 1 чаша салца или доматно пире од, нели, она што се прави во зимница, од тегла. Понатаму ќе ни треба масло, по потреба вода, по потреба 1 чаша бело вино, црвен пипер, буковец, мешан сув зеленчук, бибер, сол и триена сол. Да започнеме. Ке ставиме масло во едно тенџер. Ова се прави на рингла, не се пече. Ке ставам околу 1 децилитар масло и прво ке го ставам мевцето да го запржам. Значи да го запржам мевцето. Еве тоа, колку само да ја промени бојата. Малку ќе прска на почеток, дека има пушта вода месото. И кога ќе испари водичката веќе од месото, ќе додадам кромит, ќе додадам сланинка, сите состојки ќе ги редам. Ова се ќе биде готово за 30 минути. Значи, ручек имате за 30 минути. Она што најповеќе ни е потребно во денешно време, а тоа е време. Ние не можеме да го купиме, но можеме да си олесниме со вакви лесни рецепти. Еве водата веќе испарува. Сега ќе ја додадам сланинката. 100 грама ситно сечкана сланинка. Како велат, да се знае која куќа јаде масно. Тоа е малку шеговито што го кажуваат. Ете така, и таа 1 минутка да се пропржи, колку да го пушти оној мирис и вкус на димена сланина. Само што ќе го почувствувате мирисот на пржена сланинка димена,
Тогаш е време за кромидот да го додадеме. А да ви кажам еден совет, што на вистина многу ми се допадна, затоа што многу соработуваме со организацијата на жени, со Сдружение на пензионери и вела човек се учи додека е жив. Од една повозрасна господја и ми вика: Адријана, ја вика кога гледам телевизија дома, кога гледам вика тие турските, шпанските серии или некои филмови, си седнам, си сечкам кромици, немам работа, нема гужва и во тегли. Вика, за цела недела ќе си направам план што ќе си готвам. Денеска ќе си сготвам компир манџа, утре боранија, задутре грашак, еве пилешко, што и да е, гравче. И вика, ќе си насечкам една тегла кромит, една тегла ќе си насечкам морков, ќе си насечкам макдарос, ќе си насечкам лук и надвор, вика, на ладно зимно време, тие се стојат, ништо не им е. Ќе влезам во кујна наредниот ден, од тегличката ќе си извадам кромитчето, ќе си извадам морковчето, лукчето, макданос и само ставија кесата боранија. Наредниот ден стави го компирчето. Како жената може да си ја олесни работата во кујната? Еве сега и кромитчето. Сега мислам дека ќе додадам уште околу 50 мл масло, затоа што пилешкото си бара, нели, малку повеќе, вака за манџичка што е. Сега ќе го оставам ова едно 5 минути, додека убаво се издинста кромидот. И ќе ги наредам зачините сега. Додека тоа си се пржи, јас повторно да добијам во време, ќе си ги редам зачините. Прво ќе ставам сол. Една кафена лажичка. Така. Една кафена лажичка мешан сув зеленчук. Пола кафена лажичка бибер. И еве, кромидот си се пржи, а јас си редам, добивам на време. Така. Сега малку буковец. Половина кафена лажичка. Така. Црвениот пипер и триената сол ќе ги додадам кога ќе го ставам лукчето, па веднаш после тоа, па ги редам другите работи. Убаво промешувам се. Еви, кромичето убаво, сочно и тоа брзо се пржи. Нека го уште малку. Сега е време за лукчето да го додадам. Здрава работа, сега е зимо, ни треба, значи, лукче за имунитет. Прекрасно нешто. Додавам една лажичка црвен пипер. Е тоа. Додавам и триена сол, исто така една лажичка. Цело мало ќе знае што ќе правите. За ручек, леле, какви мириси. Можам да замислам па како ќе биде ова вкусно. Сега додавам тиквичката, таа ќе пушти сега вода и уште повеќе ќе се издинста и месото и кромидот. Ете така. Леле, каков мирис, леле, убави ми.
минутка, две и тиквичката да се пропржи. Ете така. Одлично. Да не ми прават гушва. Сега имам малку бело винце и пире од домати. И на крај ќе го затворам и го оставам 15 на минути до 20 да прокрчка и толку. Затоа што веќе и мефцето е готово. Знаете дека белото пилешко месо, пресечено на коцкички, тоа си се пржи одма. Додавам сега томатното пире. И тоа исто ќе му даде еден кремаст изглед, структура. Или ви кажав, или салца. Една чашка бело вино. Убаво се промешувам. Еве, веќе се топи тиквичката внатре. Така. Да пробам да видам дали треба уште сол да додадам, ама мислам дека нема да треба. О! Алал вера за рецептава. Ау! Мерација. Лале. Убавина. Убавина. Гледајте колку тоа брзо оди. И цела китка кога ќе ставите Макдоналдс. Нека има. Нека има. Па ако го имате во двор сега да го наберете. И ќе му капнам сега. И малку водичка и малку винце. Еве сега винце. Така, нека има вино. И ќе го затворам тенџерето. Да не испарува. И малку вода. Вода исто една чаша. Исто една чаша. Уште малку ќе додадам, за да биде една чаша. Ете така. Еве, драги наши гледачи, значи оваа манџичка со пилешко месо, зеленчук, кремасто така јадење, ни е веќе готово. Додека јас ја поставам масата, ставам салатка, лепче, винце и ти реков ми рече, оваа манџа веќе ќе биде готова. А ви останете со вкусот на традицијата, па да ја пробаме заедно и ќе бидам најсрекна доколку овој рецепт е идеја за вас за денешниот ручек. Еве го ова волшебното пилешко. Мора и со лашица да го сркаш ова. Имаме пиперчиња од туршија со лукче, со оцече, топло лепче што го меса тука во Етно село и се знае што следува. Е, токму ова. Како мириса. Леле, да не можеш да престанеш ова да го јадеш, толку е вкусно. Знаете што е вкусот? Каков убав вкус има, леле каков вкус. Нешто фантазија. Леле убавина. И уште чаде.
Значи, не можам да ви опишам колку е ова добро. Колку е ова совршено добро. Колку ова мириса на Македонија, така, на патлиџанот, на тиквичката, на кромичето. Се е прекрасно. Драги мои, се гледаме во следната емисија Вкусот на традицијата и знаете како викаат. Најчесто, ако за некоја особа си подготвен дури и куршум да добиеш, најчесто истата таа особа, личност, стои позади пиштолот. За жал. На здравје до следната емисија Вкусот на традицијата. А вие направете ова чудесија. Па да видите во каква добра комбинација, значи, пилешкото бело месо може да се направи, да уживате во овој вкус. На здравје!